Кога ќе спомнеме реформи, обично луѓето имаат на ум купишта хартија, институционални, законски измени, а многу ретко впечатокот е дека веднаш работите ќе се променат на подобро на терен. Денеска бевме овде да видиме една реформа која што го покажува токму спротивното. Дека кога зборуваме за институционални промени, кога зборуваме за поинаква социјална заштита, на ум немаме хартија, купишта, закони, промени во подзаконски акти, туку интересот на оние најслабите, на оние најважните, а тоа се децата. Наместо да бидат сместени во институции кои што се големи, сиви, понекогаш и заборавени од општеството, секој од овие деца кои денеска го видовме има шанса да расте во атмосфера која наликува на традиционален наш дом. И тоа на нив им дава шанси да го надоместат барем она што го изгубиле на почетокот на својот живот, а тоа е шанса да растат со своите најблиски и шанса да растат во рамките на едно нормално традиционално семејство. Затоа сакам навистина да упатам честитки на сите луѓе кои што ги направија овие реформи возможни и на сите оние кои што секој ден работат со овие деца кои што изгубиле семејства, кои што не ја имаат семејната грижа или кои што си го изгубиле и здравјето, меѓутоа им го нудат она што се трудиме да го понудиме и на своите деца. На ваков начин, едно по едно овие деца ќе ги вадиме од состојбите на сиромаштија и зависност во кои што години по ред биле жртва. На овој начин ја правиме шансата Македонија да биде држава во која што ќе имаме помалку сиромаштија и во која што ќе имаме повеќе здрави и среќни деца.